Екипите на Интер, Манчестер Юнајтед, Копенхаген и Шахтјор Доњецк се првите четвртфиналисти на Фудбалската лига на Европа. Интер и Гетафе на неутрален терен во Германија одиграа само еден натпревар кој го доби италијанската екипа со 2:0 со головите на Лукаку и Ериксен. Манчестер Юнајтед и по втор пат го совлада ЛАСК Линц, овој пат со 2:1. Стрелци за Манчестер беа Лингард и Мартијал, додека почесниот погодок за ЛАСК во овој двомеч беше дело на Висингер. Копенхаген со убедливи 3:0 го совлада Истанбул Башакшехир, со што ја надополни негативата од 1:0 од првиот натпревар. Винд постигна два погодоци за данската екипа, додека третиот гол беше дело на Фалк. Со идентични 3:0 победи и Шахтјор Доњецк против Волфсбург, со двата погодоци на Мораеш и на Соломон. Вечерва ќе се одиграат и преостанатите четири натпревари од осмина финалето, пошто ќе бидат познати и сите учесници на завршницата на најдобрите осум екипи од Лигата на Европа, кој ќе се одигра во Германија. Двојките за вечерва се Бајер Леверкузен — Глазгов Ренџерс, Севилја — Рома, Базел — Ајнтрахт Франкфурт и Вулверхемптон Вулвс — Олимпијакос.